Da li nekad ste pomislile od kada doagja ova voda koja pijeme ili ja polnime? Ili, na primjer, kada istekuva ona voda koja teče do deka se gičetkame zabite? Kako kade? Kako kade? Pravo u Vardar! Заедно со 99,7% од водите од индустријата и рударството. Не чашнато, не прочистено, джглап, право у Вардар. Па ја да ти кажам право која прв пат видов како истекува у Охридско езеро, од тогаш не сум стапнала таму. Ха, не ме ни чуди као за човек што се бања со филтрирана вода. Дали ти знаеш дека секое 10-то семејство во Македонија нема пристап до чиста вода за пиење, а ти се расфрлаш, се расфрлаш? Ама ти си видела ли колку е кафеава таа вода? Ај шо преш ти по тоа прашање? Шо има јас да правам? Шо има јас да правам? Јас сум постара, јас смишлям, ти праиш. Тоа е. Да, цели 7 минути постара. Ајде, идеме. Нема одмор, дури има отров во водите. На на не на на не на. Теписи, пластики, најлони, шпорети, клими, гуми, троседи, веце шолја, човече, душек. Супер! Пантарей! Ох, све тече, ништо не се менја. Ха, река тече, кауч влече. А зашо бе не направат некоја пречистителна станица за каучи, за душеци, за теписи, за клими, за гуми, за све, за пловни и непловни објекти, а? Да, невидлививе гадости како ќе се чистат? Смрдеа канализација и хемикалии. Па и ова фабрики ве работат као по систем но филтер, ке ги навртат тоа цевките у канализација и пуштаат на најако, а општини ве одма шерим прават директно у река. Овде ни булдужер, ни нинџа не помага. Ени нинџа! Е, па ова е екоакција, бе. А не, ние. Дрндаме само. Идам да му помогнам на човеков. А, ја не, малку ми е бляк. Мене не ми е бляк.